Од утрово пожарникарите продолжија со борбата против пожарите, кои веќе две недели беснеат во Грција и во кои загинаа 5 лица, а се стравува дека прогнозата на силниот ветер за денеска ќе го разгори огнот. Стотици грчки пожарникари со засилување од други земји се распоредени на островите Родос, Крф и Евија, како и на новиот фронт во централна Грција. Од 13 јули досега во земјата избувнаа речиси 600 шумски пожари, од кои повеќето беа бргу изгаснати. Десетици илјади жители и туристи мораат да бидат евакуирани во последните денови.